Почитувани гледачи, почитувани земјоделски производители, добро дојдовте. Ново издание на вашата емисија Агроспектар, во која што редовно обработуваме теми за ваша едукација и информирање за квалитетно земјоделско производство. Така ќе биде и во ова издание на емисијата. Ќе се осврнеме на времето, состојбите во аграрот, меѓутоа ќе проговориме на една тема која што е мощна, значајна, а болеста е опасна по виновата лоза, тоа е еската. Се наоѓаме на крајот уште една производна реколта. Земјоделците не се задоволни од тоа како ја поминуваат оваа реколта, со оглед на исто така неизвестниот откуп, неплаќањето, ниските откупни цени. Се на се, од година во година, македонскиот аграр се повеќе тоне. Какви се состојбите на теренот, ќе отсликаме во емисијата. Со нас е професор доктор Ристо Вучков. Добро не дојдовте. Добро е најден вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. И јас навистина сум импресиониран, вие како искусен новинар, што со само неколку реченици ја оцртувате вистинската состојба за таа запоставеност, занемареност и неинтерес за аграрот, кој е базичен за обстојба на човечкиот род. Тоа е еден феномен, барем за наши услови што зборам, и гледам дека на вистина не му се пружа никакво внимание на она суштинското е што е за обстојба на човечкиот род. И тоа е на вистина за мене загрижувачко. По однос на тоа дека веќе наредниот период до нова година може би 1 или 2 милиарди пак за увоз на храна ќе дава Македонија, а за жал таа игра некоја улога во Европската унија како што се збореше и порано после распадот на Југославија, дека Македонија е голем производител на еколошка квалитетна храна. Тоа е веќе минато време, со оглед чисто минато време за тоа што ние веќе на прагот е оној чин да се прогласи Македонија како увозник на немаме сточарство, немаме поледелство, градинарство кој изумира, значи сите гранки се приватизација направена од поединци кои за жал сега уживаат, изимаат уште од буџетот средства и бенефити, а за тоа немаат никаква одговорност. Јас верувам дека сега со нови сили Европската унија веќе се обраќа. Македонија не ни треба таму за декор, него Македонија треба да биде добар извозник на храна квалитетна која ќе ја произведува овде. Меѓутоа немаме производители со оглед на тоа дека сите кренаа раце од земјоделството. Сега периодот кога треба веќе да се размислува крај година, кога ќе види што е остварил земјоделскиот производител, а што добил, тој вика не произведувам повеќе. Второ, стратешкиот аспект за кој стално збораме, она стална стратегија и трајна, буквално ја нема. Дали вие сега имате слушнато еве на вестите на било која новина за нешто за земјоделието. Еве сега е период на есенска сејба активна, која поради сушата и поради одредени други околности се касни. После рано градинарското производство. Тоа треба да се поттикне како младиот човек да произведува храна. Да, меѓутоа сега институциите беа зафатени со изборите и земјоделството беше оставено за после изборите. Точно го осликавте тоа, бидејќи во институциите се партиски војници, кои не ги интересира нив аграрот. И аграрот, пример сега, да произвезе некоја иницијатива, дека ќе се прави на секој земјоделски производител агрохемиска анализа, која ќе ја плаќа државата, наместо да им дават субвенции. Такво нешто државата нема да го смисли. А тоа му е потребно да секој земјоделски производител се ја познава површината, што на неја може да успева и да не фрла безобзирно ѓубрива, да го труе твојот организам како консуматор, или да прска без потреба да те труе како консуматор. Исто така со тешки отрови кои што доаѓаат. Што е со времето? Тоа е испуштено и тоа е стихиско. Што е со времето? И времето оваа година беше проблем во производството на храна, со оглед на тоа дека имавме долг сушен период, зимата и пролетта имавме мрзнење на овошни видови, сега имаме повторно турбулентно време,
повисоки па ниски температури. Што се случува, во каква кондиција се растенијата? Точно. Бидејќи сме на крајот на годината и прашањето ви е на место, на крајот на годината и сондираме едно мислење комплетно за што 25-та година донесе, а што однесе. И мора да кажеме дека таа турбулентна година, слободно ќе ја кажам, навистина направи големи чуда со своји специфики како година која ќе се памти. Тоа што го рековте на пролет, значи буквално немавме зима, тргна вегетацијата и што се случи во март, април, кога веќе растенијата беа во фаза на цветење, плодообразување, опрашување, дојдоа тие неколку дневни ниски температури, однесоа се по однос на праската, по однос на кајсијата, по однос на бадемот, по однос на калинката, јапонското јаболко, јаболкото во ресен и така натаму. Тоа стана голем крах за земјоделските производители. И трагично, но вистинито е, ако делимично се појави некоја демек комисија која ќе оцени за некакви штети, тоа така помина. И што се случи после тоа? Дојдоа пеколни температури над 40 степени, каде што имавме бројни пожари, преку 46 пиромани да се фатат и законот нас, и сите тие потврлија сите тие наши установи од кои екзистираат од земјоделието и од буџетот. Наместо пироманот и пироманството да се скрати и да се строго осуди, бидејќи се работи за државен имот, палија шумата човече, фатен со бензин во рака и помилуван или условно казнат, или значи законот и судството и обвинителството, тоа сето треба да се ревидира и да се стави во еден контекст на интерес на граѓанинот, на честитост, поштеност во работењето и добивање на одредени резултати кои ќе не крепат. Хидролошката состојба цела година беше проблематична. Дали сега имаме задоволување на тоа минимално количество што е потребно или се уште сме далеку од тој технички минимум? Ова недела си имав за право, бидејќи имавме неколку емисии, нели, ради изборите, пауза, го обсервирав целиот тој случај и Македонија со тие тектонски промени кои често ги зборам во оваа наша емисија. Метеорологијата се во глобала менува. Сега гледам ова година после пеколните температури, периодични појави на град во локали, Струмичкиот регион. Одредено село, одреден локалитет, фатен од град и дожд, за само 1-2 километра до него нема ништо, ни капка дожд. Тоа е феномен на тектонски промени и локално формирање на одредени облаци, и тоа е веќе микроклиматска разлика на поголем регион. На време Струмичко имаше една метеоролошка станица и имавме ориентационно веќе познавање која температура имаме, која влага имаме. Сега се случува, таа е примерно во институтот, тука нема воопшто дожд, а во Хамзали има 45 литри по метар квадратен. Во Хамзали е лозјето. Ако ние одиме по параметрите и по прогнозата и овие податоците од метеоролошката станица, ние ќе кажеме немаме услови за инфекција. А горе веќе инфекцијата може да ја уништи со пламеницата или пепелницата, без разлика за која болест, да го уништи насадот. Тоа е веќе еден нов феномен на микроклиматски разлики и затоа добро е тоа што техниката ја отиде напред, па има поставување на оние мини станици кои ќе ги следат и микроклиматските разлики, и тој стручњак или таа екипа која ќе биде во тој регион, врз основа на тие параметри ќе го одреди моментот кога да се третира, како да се третира и со што да се
третира. Но, кога збориме за тоа, во Република Македонија, гледам многу од оние аналфабетите горе во политиканти што се зборат за дека имаме контролирано производство, имаме тоа, имаме нетоксично производство. Еве сега пред 2-3 недели пак имаше во Хрватска пиперка со метомил, со бившото ланате, отров прва група применет кај пиперката, најден во како резидуе во производот. И камионите се уништуваат. Тоа е евидентно. И ние на тоа поле, кога знаеме дека на науката не се одвојуваат ама баш никакви средства за развој на науката и нејзината апликација во производниот процес. Смислениот пристап во производството подразбира превзимање на мерките врз стручна основа. Дали ќе тоа биде анализата на почвата која ќе утврди колку има фосфор, колку калиум, колку азот, а колку недостасува и кој елемент треба да се стави. При прскањето, кој е правиот момент и која комбинација од хемиски средства треба да се примени во моментот за да имаме успешна заштита од штетни инсекти или болести. Таквото нешто, ако не заживи, ние во аграрот, како што е сега, чиста стихија производителот произведува по негово видување и прска тогаш кога ќе му каже или апотекарот или некој случаен патник. Таквото нешто, без, имаме преку 30 институции кои екзистираат и кои постојат на име институција за производниот процес. Тие со производниот процес немаат ништо заедничко. Тие може да ќе им се каже како тикетката да се стави за гласање или како да стави прстот, како што објаснуваа, како да сме прво А одделение. Таквите нешта треба да се анулираат. Треба да се тргне почетно во земјоделието, прво, да се целосно рехабилитира, односно таа трагично направена приватизација, каде што голем дел од плодни површини или се уништуваат во фотоволтаици, се трансформираат, или се прават градби. Таквото нешто додека не се направеден декрет дека секој плоден квадрат површина во Република Македонија служи за добивање на храна, а не за дивоградба или било какви други објекти. И тие зоните што ги направија, тоа верувајте дека тие индустријски зони ќе ја коштат државата многу покасно, бидејќи околу секој град се направија индустријски зони каде што и црниот бизнис, и нечесниот бизнис, и коруптивните действија се одвиваат токму во таквите индустријски зони. Демек, дошле стран капитал дошол, странецот не доаѓа тука за друго, освен да има свој профит и реализација. Тој, ако нема реализација, тој си оди. Така да, многу нешта треба да се сменат, а сето тоа, кое се случува, да аграрот е целосно запоставен по однос на стратегијата за развој на државата, јас сум зачуден кога од осамостојувањето зборам, не зборам за некаква партија, некој ќе каже дека некоја партија штитам, некоја напаѓам. Не. И двете партии, ВМРО и СДС, на вистина од осамостојувањето, менувајќи се на функциите како чорапите, верувајте, ние имаме веќе аграр кој е на самиот раб на обстојбата. Ако не се превземаат мерки да се ревидира плодната површина, да се даде во раците на правите производители, да се сите тие преку 2000 хектари узурпирани, што ги откри Министерството за земјоделие, плодни површини кои се користат, а за нив не се плаќа ништо. Сето тоа, додека не се изреведира, ние нема да имаме добри денови во нашиот аграр. А таквото нешто ќе биде штета за Република Македонија, бидејќи, како што реков, сега ќе се случи овошјето, зеленчукот, градинарските производи. Сето тоа пак е поскапи и пазете, ќе имаме
директно увоз на такви производи. Еската е проблем кој што ја мачи виновата лоза и е проблем за лозарите. Имаме тема на имаме прилог на оваа тема да го погледнем. Да. Еве не денес со еден би рекол слободно актуелен проблем за лозарството во Република Македонија. Бидејќи знаеме дека на немали површини ја имаме виновата лоза како стратешка култура, бидејќи лозарството на вистина во Република Македонија значи нешто. Поради пред се оние глобални климатски промени, ова година, освен градот, освен тие нагли температурни амплитуди, кои се евидентни, епилогот од тоа е нови појави кај виновата лоза, освен оштетувањето од град, имаме еден друг, нов, актуелен проблем, кој од недела на недела голем дел лозари велат: професоре, имам венење на цели чокоти одеднаш, колабираат со се грозје и навистина 150, 160, 200 лозанки имам во мојот насад. Некој помалку, некој повеќе, но имаме експанзија на развој на оваа појава. Ние во претходните емисии го најавувавме тоа, бидејќи спецификите на времето кој ги носи се такви за таквата појава, за таа апоплексија или еска, која ја мешаат многу стручни лица и квази стручњаци, ние денес ќе се потрудиме да го уедноставиме оној суштински дел на онаа појава што имаме и секако ќе дадеме предлог за можна санација или спречување на ширењето на ова оболување. Не е на одмен да кажеме дека и минатите години во многу помали размери имав клиенти што доаѓа, собственици на винова лоза: професоре, имам 1-2 чокоти кои одеднаш беа повенати со се грозје и мораше да го уништам чокотот. Таа појава неколку години се провлекува, но не во размери како што ги имаме оваа година, а една од причините, како што рековме, е токму глобалната климатска промена, оние топло-ладно, онаа врнежиот дожд, па сушен период, кој е нешто ко ите како имунолошкиот дел на виновата лоза како култура. Ние ќе се потрудиме да дадеме еден опсек од реален, стручно практичен аспект како доаѓа до таа појава. Свесни сме ние, лозарството во Република Македонија дојде на степен да биде зависна од производство на калеми, од Велика Дренова или од Трстеник. Каде што виоките понекогаш ги зима од тука, по 0,5 цент или како беше, па од таму ни враќа готови калеми со се вирус, со се еска, со се фомопсис и така, антракноза и така натаму. И мора да кажеме, оние долгогодишни насади, кои сега бележат таков рапиден чин на ширење на појавите, се должи и на неквалитетен саден материјал. Една од причините мора да се бара во тоа, бидејќи во 80 до 90% на насадите,
каде што сум присутен, каде што секојдневието го делам со тие луѓе, на чокотот гледаме некоја подуетина, некомпатибилност со младиот, со калемот, касен инкомпатибилитет и појави како што е оваа, ја гледате габата, таа е всушност, тој е причинителот, стериум хирситумот, во една форма каде што за некој представува како да, али не е важно. Чокотот во доле во основата кај има подуетина и дека се е во ред. А тука е местото каде што од коренот доаѓа на надземниот дел храната. И тука се стопира многу нешта, а таа габа, ќе кажеме механизмот на нејзиното делување, како успева да она се инкорпорира, како го пушта овој ферментот оксидаза и како го плени трахеалниот дел на растението, кое треба да дотира храна. Растението горе во интензивен пораст, грозјето веќе за гоење, нема дотација на храна поради зачепување на системите тука и веќе почнува колабирањето. И тука кај производителите се причинува онај револт. Ние во насадите, ова слика не случајно ја оставаме тука, тоа е сликата која можеме да ја видиме во многу насади, еден чокот овде, еден тука, па еден таму, еден подале и таквите нешта се случка. За информирање, бидејќи рековме ќе го уедноставиме проблемот да биде сватен од лозарите, од производителите, за да нема забуни. Еската кај виновата лоза причинител на тоа болување е стериум хирситум. Но, за да овој патоген успее, тука тој е синхронизиран со комплекс од други причинители кои се присутни во еден симбиотички однос кај кореновиот врат, во стеблото и тука тие делуваат. Значи, ги делиме факторите за појава на еската, на таквото нешто. Делувањето на абиотските фактори и биотските фактори. Од абиотските фактори, тука рековме, фомопсисот е значаен, каде што знаат сите производители фомопсисот како си го ние носиме со калемите, вертицилиумот, еутипата и овој хумофлора фасцијале. Со еден збор, тие абиотски фактори делуваат многу синхронизирано врз имунолошкиот дел на растението. Кога дојде и абиотскиот фактор, биотскиот фактор, а тука имаме температурни амплитуди секојдневно, еве ги, имаме екстремно сушни периоди, понекогаш месеци неврни дожд, имаме екстремно влажни периоди како што ги имаме, летни долги суши и сите тие услови влијаат на губење на оној прав имунолошки дел, а фаворизирајќи го оној комплекс од чинители, патогени, да тие ја надвладаат лозата. И што се случува? Сушност, при такви услови, како што ги имаме и таквата појавата доаѓа. Значи, габата, затоа реков и ќе повторам,
оние насади кои немаат сертифицирани квалитетен саден материјал, уште кај спојното место, каде што не е добра спојката, не е компатибилна, тука има чеп за трансформација на храна и ред други можности на инкорпорација и влезот на габата. Второ, со многу резови со макази, отвараме ние врата за продорот на габата. И габата влегува преку тие поголеми пресеци или преку кроењето. И неквалитетно калусирање на спојните места, кај калемите, и тука имаме едно некомплетно спојување каде што габата ја наоѓа приликата за да го тоа реализира. И она, користејќи го тоа, се инстилира во клетките и дрвестината, дрвенастиот дел, и сето тоа таа одбрза постапка го трансформира трахеалниот дел кој треба да спроведува храна во тракт. Или по-конкретно. Значи, кога навлезе габата, таа влегува во оној дел, суштински дел во сршта, овде, и тука имаме ние еден чуден процес, каде што габата пушта, излачува ферментот оксидаза, кој ги убива клетките и потоа мицелиумот тука се шири, фруктифицира и бележи нагол раст од ова кон периферните делови на растението. И тука, за кратко време, тука веќе имаме очигледни прекратување на храната на дотација на горните делови и имаме почеток на венење. Тука сакам да ги информирам лозарите, бидејќи постојат две форми, аспекти што треба да ги знаат. Има акутна форма, каде што за ден-два целиот чокот се зафаќа и тој колабира, умира и завршен циркус. А има и хронична форма, гледате и сами, таа хронична форма, значи постепенно сушење. Прво имаме интеркостална симптоматика, гледате, значи зелена нерватура, интеркостална симптоматика која фактички коренот ги покажува оние први знаци на овие појави кои ги имаме во ова. И покасно, за одредено време, еве таа една типична хронична форма, каде што лозата постепенно добива, ако е некоја црна сорта, добива некоја лила боја, некоја шаренило, хлоротична и така натаму, и тука веќе имаме целосно пропаѓање на целосни чокоти. И голем дел од производители сега се во небрано, бидејќи сите препорачуваат нешто како, колку, што, да се крои, да се прска, да се бања, тука од таквото нешто, каде што имаме веќе целосно уништено ткиво на спроводниот систем, тие целулозни состојки и зидовите на клетките се целосно уништени, тука веќе трансформација на храна нема. И таа зона горе веќе нема опоравување. Пример, тој чокот ако е сечен би изгледал уште погрозно, со уште по закафенување на нештата, каде што доминира со тој фермент оксидаза, кој се шири и го зафаќа целосно дрвенастиот дел од пресекот на самото растение. И крајниот епилог, производителот губи принос, губи се и
ја губи онаа суштина, бидејќи овој лозов насад, ако е 8-10 годишен, тој влегува тек во една полна родност, каде што треба да ја враќа инвестицијата која ја има вложено земјоделскиот производител, лозарот. А тука тој ова недела бев фрапиран, кога од Неготино ми дојде човек, вика: професоре, имам преку 160, друг ми вели преку 250 чокоти целосно уништени, увенати. И тој ќе мора да ги отстрани. Тој губи тонажа ова година и губи понатаму. Сега да се сева тек кален, тоа нема никаква шанса, мислам, есента и така натаму. И затоа нашата првична појава, мислам, препорака, би била при набавка на саден материјал од винова лоза треба да се почитува хигиенско-техничкиот и здравствениот аспект. Значи, прав компатибилен кален. Ние веќе мора да кажеме на вистина, во Неготино веќе имаме фамилија која произведува квалитетни калеми, која делот, поединци сакат тоа да го омаловажат, но се работи за еден чесен, честит пристап, каде што технолошки тие во следниот период ќе се надоградат со квалитетни стручни калемари, со квалитетна сите стратификала и така натаму за производство на квалитетни калеми од винова лоза. Тоа е една од препораките за напред. Доста беше Велика Дренова или Трстеник или било од каде од друго место да ни даваат калеми кои веќе го имаат патогенот, кој за жал после 6-7 година, 8 почнува со таквите симптоми и со таквите појави. Но мора да знаеме дека тоа е од самиот почеток. Значи, патогенот е бил присутен уште од самиот почеток, од самиот калем, каде што не е добра спојката, патогенот бил во една латентна форма и сега кога дојдат такви строги услови на подолги суши, растението колабира, го губи имунитетот и тука веќе плен е на таквите појави. Мора да кажеме дека тоа не е појава само во Република Македонија. Имам контакти и со Бугарија, имам контакти со Србија. Точно со луѓето кои ги произведуваат калемите и кои се повикуваат дека тие не се виновни, бидејќи тие произведуваат квалитетни калеми. Ако е тоа така, болеста не доаѓа од било каде. Значи, патогенот мора да е присутен, да му се створат услови и да тој покаже одма симптом на напад на чокотот. Тоа истото го имаме во милион случаи во градинарството, здрав семенски материјал, а он има вирус и гледаме после тоа и заштитувано растението и се, од семенскиот материјал вирусниот корен го шири вирусот после тоа преку вошки, преку трипси и така натаму се шири по целиот насад. Значи, со еден збор, една од главните наши поенти на таквото нешто, за да се спречи понатамошни такви хавари и губења, неминовно е да имаме ние здрав, сертифициран материјал, сигурен и сортен, кој ќе ни даде една сигурност за подигање на овошниот насад, кој има своји трошкови и трошковници за неговото подигање. Мора да кажеме дека, кога ќе погледнеме Европската заедница, има контакти, таквите случаи има и во Германија, таквите случаи ги има и во Шпанија, таквите случаи ги има и во Франција,
каде французите доскоро ја користеа како натриум арсенитот, го користеа како еден многу ефикасен лек за еската, но тој доби забрана за производство и сега во поново време имаме во европски размери препаратот Ескудо, кој навистина применет во правите моменти, почетокот на вегетацијата, тој фактички го санкционира секакво можно инфективно делување на еската, заедно со фомопсисот, со вертицилиумот и со еутипата кои комплексно делуваат. Исто така, во поново време постои препарат Рамин, каде што во Република Македонија тие буквално никој не ги користи, бидејќи ги немаме, хемиските индустрии не ги имат внесено или така натаму, кој исто така дава добри резултати при правилно стручно применување. Прво има превентивен квалитетен чин на чистење и тоа прскање после кроењето, каде што тој заштитува буквално можни инфективни процеси, чак и со стерилизација на самите инструменти, на маказите и така натаму, и дава одредени резултати кои нешто треба да се види. И во поново време има паста Нектес, што дава квалитетни резултати по однос на санкционирање на еската. Но ние ќе се поврзаме на нешто попрактично, кое е нешто вредно, а тоа е да имаме консултации со стручно лице и да таквите појави се ограничуваат и да се навремено делува со одредени фунгицидни третмани, каде што имаме сознание, дали е тоа фосетилната компонента, што многу луѓе веќе видоа дека тука на вистина се прекинува понатамошниот развој на еската, како и ервинијата, како опасности, ервинијата што е по крушката и по туњата и така натаму, но сето тоа треба проучување. Са еската има уште многу да зборуваме. Ние имаме такви екзактни случаи од одредени чокоти кои ги следиме редовно. Мора да кажеме дека се работи за еден комплекс од патогени, каде што стерион хирситумот е основот, а не помалку аранжман и подстрек во уништување на квалитетно ткиво има и фомопсисот, знаеме го фомопсисот што се прави и ние порано зацртувавме дека тоа исклучиво фомопсисот, посебно кај вранецот, како многу чувствителен, дека фомопсисот е исклучиво тој што чокотите ги ништише. Иако има таму и вертицилиум, има и еутипиелата, и стериум хирситумот. Тоа е, значи, делување на комплексна патогени кои ја ништаат виновата лоза. За да се тоа санкционира, треба. Тоа е како една необходност. Со оглед на тоа дека оваа година ја бележиме експанзијата на развој на оваа болест, која може следните години да го унакажи лозарството, кое ни значи многу, необходно е, бидејќи ова што го имаме сега сознание, и Кавадаречкиот регион, Неготинскиот, Струмичкиот, Велешкиот, Свети Николскиот, Гевгелискиот, таа бележи експанзија на развој. Тука, на ниво на Македонија, необходно, ама точно необходно е да се изработи една по-обсежна програма од квалитетни, стручни кадри експерти од лозарството. Заедно со заштитарите, со користење на државните лаборатории, да се тој проект на еден начин точно проучи, да се најде начинот и целта да спречување на ширење кое се заканува за поголеми размери во догледно време да превземе за уништување на виновата лоза. За тоа нешто
ние ќе имаме и понатаму одредени прилози, но од тој есенски дел. Веќе ќе мора пред кроењето да се размислува како и на кој начин стратешки да се постапи за еската, ја санкционираме, ја едноставно слистиме од можните патогени кои ја ништи виновата лоза точно во овие периоди кога е таа фаза на плодоносење. Професоре, елабориравте на оваа тема, што значи еската, што ќе порачаме за крај? Во повеќе наврати, бидејќи Кавадаречкиот реон ми е мил по тоа што експонира како еден од најдобрите реони за лозарството. Значи, Кавадарци, Неготино, према Гевгелија, тоа е навистина нешто за Република Македонија што значи богатство. Јас во повеќе наврати зборам од тој заштитарски аспект, следејќи ја состојбата уште од порано со подигање на насадите кога беа комбинатите и Тиквеш, и Зик Струмица, и Зик Гевгелија, Зик Црвена звезда, Штип, Овче поле и така натаму, ние набавувавме калеми од Велика Дренова, од Србија и од други бивши југословенски држави. И сега, трагедијата е што после 15-20 години дел од тие симптоми кои биле во латентна форма се јавуваат од голем дел од производители, вика професоре Долани, ништо немав, а сега ми се јавија целиот чокот колабира со се грозие. Тоа е одликата на еската за која ние зборевме порано и сакавме да допринесеме како да се санкционира таа да не се шири. А ширењето е тоа со контактот, со кроењето и така натаму. И тоа што го прикажав јас, тоа не е само еската. Еската се експонира како болест која органолептички ја гледаме. Тука ги видовме и улогата на фузариумот, и улогата на фомопсисот, и улогата на другите болести кои комплексно го напаѓаат коренот или стеблениот дел и тука комплексно делуваат со уништување на растенијето. За таквото нешто, при подигање на насади, молбата ми е обавезна да се оди на цертифициран саден материјал, проверен, кој гарантира дека нема таа еска да се јави, затоа што таа се јавува после 7, 8, 9 година, кога виновата лоза почнува да влегува во тој максимален роден период и тука лозата угинува со се грози. Тука тоа му е тешко и на производителот лозарот. 8 години ја гледав, сега кога треба да враќа, таа умира. Значи, со еден збор, за таа болест треба поттикнување на институциите кои ги имаме. Институтот за лозарство. При било какво подигање на друг насад, освен агрохемската анализа што реков, да му се даде поттик на развој на кореновиот систем, уште првите 2-3 години да се оформи енергична лоза и од 4-та година да почне да раѓа. А тоа може да се спроведе со еден оптимален режим на исхрана, со оптимално превзимање на мерки, со еден стручен пристап кон кроењето, бидејќи голем дел од производители по него ги оптеретуваат своите насади за поголем принос и така натаму. Сето тоа си има своји мерила. Тоа е целта на науката за која државата треба од тука да почне. Тоа ќе биде најголемата помош за земјоделскиот производител, за лозарот, кога тој ќе има поттик од науката што во која треба да превземе. А не тој на своја глава превзима и сега таков комплекс е створен голем дел од лозарите. Мене не ми треба институтот. Јас знам се, сум спал во лозата, значи сум роден во лозата. Тоа не треба така да се гледа.
Мора да се знае дека науката оди напред и сите тие мерки од било која област, дали е тоа селекцијата кон нова сорта, која треба да дојде тука, дали од областта на заштита, дали од областта на исхраната, сето тоа треба да се предпочита науката како чин кој е проверен, а во интерес на земјоделскиот производител да добие квалитетно, нетоксифицирано производство и од кое тој и со фамилијата ќе живее. Таквото нешто мора да се случи, за земјоделието мора да се покрене постапка на одговорност за оние површини кои се сега узурпираат и уништуваат, тоа треба да се стопира за да останеме држава која ќе имаме собствена површина, која ќе имаме собствено производство и како собственици на тоа можеме да екзистираме. Ако произведеме повеќе, можеме да извеземе, ако тоа ги има квалитетите и стандардите што ги бара европскиот пазар. А ние услови за тоа имаме, бидејќи тоа што сме на таква геоекспозиција, тоа значи многу. Со бројот на сончеви денови, со тип на почва и со трудолюбивоста на производителите кои треба да бидат мотивирани да произведуваат храна за нас и за европскиот пазар. Ви благодарам, професоре. Благодарам и вам. Почитувани земјоделски производители, почитувани гледачи, благодарам на времето и вниманието. Ви посакувам секое добро.